Десетина коњаници денеска дефилираа по кочанските улици со цел да се одаде почит на загинатите во пожарот во дискотеката Пулс. Манифестацијата Патот на Илинденците, што секоја година се организира по повод празникот Илинден и традиционално се посетува градот Крушево, оваа година е проширена и се јаваше и во Кочани. Од Здружението за развој на рурален туризам Битолска коњаница Галоп од Битола истакнаа дека ова е со цел да се даде поддршка на родителите на починатите од Пулс, како и почит кон загинатите. Коњаницата се движеше по улиците во централното градско подрачје. Кратка пауза се направи пред општинската зграда, а потоа се јаваше до кочанските гробишта, каде се одаде почит на сите оние кои починаа во пожарот во Пулс. Целта на овој настан што го организираме е да му дадеме чест на загинатите и мала поддршка на родителите на загинатите. Овој настан ќе се одржува низ центарот на Кочани. Ќе одиме до општината на Кочани, за да видат луѓето дека треба малце да му дадат поддршка на родителите. Потоа одиме на гробиштата на загинатите. Таму ќе положиме цвеќе, ќе запалиме свеќа во нивна чест. Инаку, главниот настан ќе се одржи во Битола, а потоа ќе се продолжи кон Крушево. Оваа година двајца од учесниците во коњаницата се од Кочани. Од Битолска коњаница се надеваат дека бројот на учесници ќе се зголемува од година во година и покрај тоа што грижата за коњите е скапа инвестиција. Во коњаницата имаше учесници од 13, 15 годишна возраст па нагоре, а учествуваа и девојчиња.